Во продолжение во петочното издание на утринската на Телма, редовно, како и секој петок, се трудиме да вдомиме миленици. Поточно правиме една убава кампања и соработка со јавното предпријатие Лајка. Зборуваме за уличните кученца, зборуваме за милениците и ве потикнуваме вас, кои што имате можност и сакате, се разбира преку оние каталози и оние фотографии кои што ги споделуваме со вас. Нормално можете да си вдомите и да си имате миленик за вас и за вашето семејство, вашите најмили дома, да предизвика малку повеќе среќи и среќни моменти. Но уште еднаш ќе споменеме за оние кои што имаат можност, затоа што се почесто сме сведоци на враќање на тие вдомени кученца со образложение дека децата се изнаиграле и дека повеќе не можат да ги чуваат или се свестиле дека во станот во кој што живеат не можат да чуваат куче. Благица, добро дојде. Добро ве најдов повторно. Ја веднаш тема отворив готово, но да се представиме. Не е само Благица тука, имаме уште една гостинка и овој пат. Уште една придружничка се вика Леа. Леа. Леа ни е нова кученца во нашиот стационар, има една година, е прилично мирно, идеално кученце, значи за секое семејство. Идеално кученце за во стан, има потреба од повеќе простор, моментално малку ни е плашлива, бидејќи не е навикната да се вози во кола, меѓутоа кај да ќе се опушти. Да, кај да ќе се. Може малку повеќе генерали за ова кученце, ова е заловено, така? Да, ова е заловено, значи од улица. Од некој од скупските населби кај нас, стигна кај нас во стационарот, го има поминато целиот хуман третман, моментално се наоѓа во одделот за вдомување и активно му бараме собственик. Значи се работи за кученце кој што е прилично питомо, одлично се сложува со други кучиња, генерално со луѓе, мислам дека би било идеален миленик за семејство со дечиња, така да се надам дека после оваа емисија ќе се најде својата среќа. Да, верувам дека ќе се најде, се уверивме колку е прво беше плашливо овде, нормално да. На телевизија е првпат. И во секој случај целата средина, но да. Брзо се опушти и навистина е мирно кученце. И баш заради тоа те прашав генерали за ова куче, затоа што генерално и сите оние заловени кучиња, и сите оние кои што се веќе подготвени за вдомување, го поминуваат целоној третман. Точно, така, точно, се што така. Треба. Сите се кастрирани, сите, значи сите кученца кои што треба се вдомат, се кастрирани, стерилизирани, вакцинирани против бесни заразни болести, имаат примена нели ампула и се останато. И се добиваат пасош каде што сето тоа е евидентирано. Така што нивниот собственик ќе биде информиран за се она низ кое што имаат поминато сите кутриња за вдомување. Да, и рековме сите кутриња за вдомување. Имаме нов каталог, може слободно да го кажеме, да. Каде што дел од тие кученца кои што се веќе за вдомување и се веќе во Лајка, еве ви ги презентираме и овој петок, па може некој ќе ви фати окце, некој од генералиите се разбира и може би баш вас ќе ви се погоди за да си го вдомите. Еве ги, додека имате можност да ги гледате како се викаат, која е нивната возраст и сите оние карактеристики кои што ги имаат овие кученца, имате можност да видите дека и пријавувањето за вдомување е на мејл адресата vdomi@laika.com.mk. Ние еднаш во една прилика зборувавме како оди целата процедура. Сега накусо, нели, за оние кои што ни се нови првпат се сретнуваат, нели, со нашата кампања и со работка и ги гледаат кученцата како можност да си ги вдомат, ќе подсетиме. Првично контактот е или преку телефон, но најубаво преку овој мејл кој што го гледаат и го споделивме. Може да ни сконтактирате нашите социјални мрежи, на нашите телефонски бројеви, но најидеално би било нашата електронска адреса. Ги оставаат своите пријави. Има конкретно луѓе, граѓани кои што се заинтересирани за некоја куча, а има некои кои што наставно бараат препорака од нас, дали тоа да биде мал до среден раст или конкретно дали да биде нели со долго или кратко влакно. Во секој случај ги контактираме, ми ја пратиме нашата апликација која што мора комплетно да пополнат и понатаму ќе закажуваме средба во нашето прифатилиште, каде што ќе може да се запознаат подобро со самите. Да, уште еднаш да споменеме. Не е тоа ако се јавувам, сакам куче, дојди, земи го и однеси го дома, па после ако не сакаш врати го. Е да се избегнат тие нели несакани работи, но и од друга страна да им сугерирате вие како познавачи нели малку повеќе и на кученцата и тие кученца кои што ги вдомуваат. Се разбира, им нудите и совет на оние кои што сакаат да вдомат. Сигурно се случува некој да посака, не знам, одредено куче, вие да му сугерирате дека тоа може би не е за двор или не е за во домашни услови и така натаму. Значи, ние поставуваме неколку прашања, сакаме да го опипаме нели самиот карактер на вдомувачите, нивниот животен стил, доколку ни им одговара темпераментно куче, им даваме некој кој што е попасивно, така да самите средби се и ние нели да ги научиме подобро самите вдомувачи, а и тие самите кучиња. Често пати она што го гледаат на
слика може би не е најидеалниот избор за она или што ќе го видат директно или на, да, на лице место. Двете средби се задолжителни кај нас, средата средба е средба за вдомување, каде што се прават тие завршни фази, договорот за вдомување и пасошот за миленици. И верувам, 99% се тоа среќни семејства кои што навистина си пронашле дополнителна среќа во... Точно. И направиле на убаво хумано дело. Точно. Ние се трудиме да изградиме еден систем на комуникација понатамошен. Значи, нашата комуникација со сите вдомувачи да не застане. Често пати ни испраќаат видеа, слики од нивните или најубави моменти, одмори и така натаму, што навистина ни е драго, бидејќи тоа ни докажува дека се одговорни собственици, дека на вистински начин се грижат за самите кучиња. Да, па ви можете после во лајка, да речеме, кога ќе ја немам и короната, да организирате средби, родендени за сите оние кои што нели вдомиле, да, како гости и така натаму. Ке на вашата интернет, односно Инстаграм страница, ги објавувате, а и на сите социјални мрежи, нели, каде што сте присутни, ги објавувате сите оние неделни резултати, статистики, па ќе се надоврземе околу домувањето и околу оние бројки кои што ги имаме, да речеме, од 31.1. до 6.2. Меѓу сите оние бројки во статистиката, вели заловени 17, што значи тоа, се намалува, се зголемува бројот? Се зголемува бројот на заловени, секоја, да, секоја недела. Добро, кастрирани 8, стерилизирани 5, добро, таа бројка си е, нели? Оно што е интересно, вдомени 12, и тоа во овој период од 31.1. до 6.2. каде што и вие сте изненадени со оглед на тоа дека, нели, после новогодишните празници и пред пролета, некако е затишје за ќе се сложи со мене. Така, токму така, да. Меѓутоа и минатата година, значи нашето досегашно искуство, март месец е навистина месец полн со вдомувања и бројката секогаш е поголема, така што очекуваме март, април месец да биде интересот за вдомување на кучиња многу поголем од тоа што беше досега во овие изминати неколку месеци. Па добро, ќе за пролет и некако сите ќе посакаме да шетаме надвор и да имаме друштво за тоа шетање или во дворовите, малку да биде поразиграно. Оно што имавме која сме ке социјалните мрежи, мојата пријателка Милица Джаровска, позната новинарка, нели, си има своје кученце со незиното семејство, љубат да шетаат во природа, но исто така оно што го сподели таа е дека во еден од незините постови, дека и ве пофали, имала можност преку жичарницата на водно да отиде, нели, да се искачи со својот миленик. Да. И оно што е ново, еве пред викенд можеме да го потенцираме дека доколку викендов планирате да одите преку на водно со жичарницата, можете и вашиот миленик да го понесете, затоа што лајка обезбедиле транспортери токму за оваа намена. Тоа е еден интересен проект, чисто нели да им направиме услуга на самите граѓани кои што сакаат да го поминат викендот на водно со своите миленичиња, и ти имаат можност да ги стават во некој транспортерите на лајка. Одлично, супер што ви текнало тоа и верувам дека голем дел од нашите граѓани ќе се решат со миленичињата, нели, да се повозат со жишарницата и да стигнат до врвот на водно. Уште нешто кога сме кај кампањите, нели? Тина Мицковска ни беше пред два дена од Золошка и заедно со нив веќе спроведувате нова акција, баш и за ова што го зборуваме. Да, околу... токму така. Таа кампања нешто најактуелно од лајка. Ја започнавме оваа недела и ќе трае некаде до крај на мај месец. Тоа значи дека не сакаме да биде една обична кампања која што ќе биде само медиумски покриена, туку сакаме да направиме неколку интересни активности кои што ќе се одвиваат во текот на оваа пролет, во март месец и април, што во склоп, значи, на самото прифатилиште, што во градскиот парк и дел во Золошката. Мора исто така да потенцираме дека оваа кампања е со поддршка и на градот Скопје и нормално во истата кампања ќе бидат вклучени и активистите и здруженијата за заштита на животни. Така, ти благодарам за одвоеното време. Ви благодарам и вас. Ние си продолжуваме со соработка. Нормално ќе ги поттикнуваме нашите гледачи да вдомат миленик, ќе ги презентираме сите овие прекрасни кутранца кои што ги имате во вашиот стационар и верувам дека бројот ќе им се намали и дека ќе си најдат навистина згрижувачи кои што ќе бидат вистинските за нив и ќе ги чуваат. Секако заслужувам. Ви благодарам уште еднаш и се гледаме следен петок.